Во изминатите сезони, цел сјај на часовниците и накитот го зема ониот жолто-злато. Оваа сезона, тренд е топлото розево-злато. Розовото злато, својата највисока слава, ја стекна за време на Втората светска војна, кога златото било тешко за наоѓање и скапо, па златарите и часовничарите често го мешаа со други метали, да ја добијат посакуваната тежина. По Втората светска војна, на сцената повторно се вратија жолтото и белото злато. Топлата розова боја се добива со додавање на бакар во легурата на злато, неговата топлина, асоцира на богатство, мојк и статус. Оваа безвремена топла боја е совршен избор за оваа есен и зима, бидејќи совршено се совпаѓа со вашето палто од твит или кашмир и стана универзален must-have во сегашниот моден свет на часовници и накид. Како и секогаш, во Божиновски часовници и накид можеме да ги најдеме сите најнови трендови, па затоа тргнахме во потрага по часовници и накид со розива позлато. Дали ќе се сложите со мене дека нов тренд е розовото злато и позлато? Оваа сезона тренте и розевото злато и позлата, но морам да потенцирам дека и жолтото злато и позлата не се излезени од мода. Важна е само комбинацијата, кога жолтото злато се комбинира со било каква кожа и кај часовниците се комбинира со црн дисплеј, останува тренд и оваа сезона заедно со розевото злато. А често пати пак се комбинираат заедно. Дозволете да ви покажам неколку од нашите нови модели. Работи за нов модел на свуч, кај кој имаме комбинација од цврста пластика во бела боја и скомбиниран со челик во розева позлата. Истиот тој модел, исто во новата колекција, се појавува и во полнежна варијанта на чистата комбинација на бела пластика со челик во розева позлата. Кај свуч се уваат и модели во комбинација со црн дисплеј, како што претходно кажавме, чисто комбиниран со црвената позлата, а од истиот модел се јавува и полнежната варијант. Бити Суд кај своите модели ја користи црвената позлата, се работи за модел од Велосите кој спаѓа во спортската колекција. Би сакал уште да ви ги презентирам и најновите модели од колекцијата на Келвин Клайн накитот, колекцијата Spellbound, која имаме комбинација од кожа во кремова боја со розева позлата и колекцијата Born, која имаме само челик од розева позлата. Исто така би сакала да потенцирам еден модел на Келвин Клайн, кој се работи за комбинација на двата типа позлата во комбинација со челик, значи имаме челик во сребрена боја, розива позлата и жолта позлата. Божиновски има продажни места низ Скопје и дистрибуција низ цела Македонија. Дали македонците ги следат модните трендови? Дефинитивно да, македонците се повеќе внимаваат на деталите кои ги носат и во последно време повеќе ги купуваат по карактеристичните бои на челик со жолта позлата, розива позлата, потоа црн челик во комбинација со најразлични бои на ремчиња. Тука би сакала да потенцирам еден тренд кој во последно време го следат дамите. Тие сакаат да купуваат часовници и накид со додатоци од циркони, кристали, како и диаманти, кои се најдобри пријатели на секоја жена.
Ова беше само мал дел од нашиот асортиман. Повелете и посетете не во Божиновски часовници Накид, ве очекуваме.